Полскиот уметник Драган Најденовски го представи својот најнов циклус на ликовни дела во Кавадарци. Тој својот ликовен опус го гради постепено и перфекционистички со одреден систем кој постојано го надоградува и усовршува. Ова изложба ја спремав неколку месеци, значи е во склоп на програмата на Министерството за култура, односно Домот на културата во Кавадарци. Се представувам со за прв пат. На мојата изложба се присутни само предели во различити техники, значи почнувајќи од масло, пастели, комбинирани техники и монотипи. Неговиот ликовен опус содржи една искристализираност, во која елементарноста е намерна. Ова е една од многобројните изложби на Најденовски во Кавадарци на задоволство на многобројната публика, љубители на ликовната уметност. Драган Најденовски е еден од ретките ликовни уметници кој што има статус на слободен уметник и кој што се занимава исклучиво со ликовната уметност и од тоа живе. И преку Министерството за култура со апликација Дом на култура Градска галерија доби проект Драган Најденовски самостојна ликовна изложба. Ете така тоа е проект кој што минатата година се аплицираше во Министерството за култура, а ова година се реализира. И ме чекавме крајот на годината да дојде, за да можеме да го заокружиме нашето успешно работење на галеријата, при Градската галерија при Дом на култура, со една изложба на еден познат, еминентен ликовен уметник, кој што доаѓа од Битоба, кој што е наш партнер, град кој што заедно ги правиме ликовните колонии, град кој што заедно правиме разни проекти од областта на ликовната уметност, па еве и сега ова вечерашно водружение ќе биде составен дел на сето тоа. Од циклус во циклус, Најденовски постепено доаѓа до потпом метафизички свет. Јас години го следам Најденовски како автор и генерално можам да ја поделам неговото дело во два начини. Прво, значи по техниките кои ги владе, дефинитивно можам да кажам дека еден од ретките автор кој во сите техники е еднакво успешен. Значи овде имаме изложени монотипи, имаме изложени пастели, имаме изложено масла на платна и јас вака прв пат ја гледам вака цела изложба со изложена, не можам да одделам во која техника е поуспешен. Драган Најденовски е учесник на повеќе групни изложби во земјава и странство, меѓународни колонии и организатор на ликовната колонија Нижополе, добитник на повеќе награди и признанија во текот на неговото долгогодишно ликовно творештво.